Дали социјално загрозените категории во Македонија се злоупотребуваат во политички или изборен контекст? Кои се вашите сознанија како синдикат? Значи, ако анализираме се онај период на плуралистичка Македонија, недвосмислен е заклучокот дека во различити периоди различито се злоупотребувале, меѓутоа факт е дека присутна злоупотреба е. Од многу аспекти. Значи, прво затоа што во социјално загрозените категории, ранливите, како да ги наречиме, не припаѓаат само оние кои немаат работен однос, него припаѓаат и работници кои работат, а средствата не им стигнуваат за нормален живот. И спрема тоа, посебно делот на работниците кои се во јавниот сектор, секогаш се подложни на одредени притисоци и за политички цели. И така да, значи, недвосмислен е фактот дека во овој изминат период на самостојна Македонија, скоро во сите изборни циклуси на разноразни начини биле злоупотребувани работниците, можда не сите, ама добар дел. Кои ветувања за социјална правда се реално остварливи, а кои ветувања представуваат своја вина, да речеме, политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите? Значи, ние имаме ситуација секогаш пред избори да се ветува се и се што, значи да се додворат политичките претенденти за власта до гласачкото тело, да го придобијат нивниот глас за да доведат на власт. Тоа е факт. Значи, во таа прилика доста нереални ветувања имаме, што очекувам јас и во овој изборен циклус. Ако веќе направиме анализа што сето тоа е реализирано, дали директно према работниците или во делот на некаков си развој брз на Република Македонија, намалување на бројот на невработени и така натаму, понудите одат максималистички нереално остварливи, и тоа го покажа периодот пред тоа, бидејќи ако земеме да направиме анализа што све е нудено на граѓаните и на работниците во Република Македонија, далеку сме од тоа денес што би требало да биде ако тоа се остварело. Кои се социјалните политички последици токму од злоупотребата на прашањето од областта на социјална правда? Последиците се и поединечни и генерално, значи по работниците, и по граѓаните, затоа што ветувањата за масовно брзо вработување на квалитетни работни места кои обезбедуваат некаква сигурна екзистенција не може да се реализира така како што се ветувањата и како што се очекувањата на вработените, бидејќи капацитетот и на државата, значи прием во државните институции, а она што се вика стопанство е независно од тоа, таму не може да има вработувања непродуктивни и она. Значи, во секој случај последиците се негативни по однос на очекувањата и она што значи реализација на тоа што било како понуда пред изборните циклуси. Што можат и што треба да направат институциите, синдикатите, граѓанското општество, политичките партии за да ја спречат злоупотребата на социјално загрозените категории во политички изборен контекст? Значи, сите носиме една одговорност да на работниците, на граѓаните им ги презентираме, значи, реалните очекувања кои можат да бидат во една ваква ситуација каква што е Република Македонија, без разлика значи кој ќе дојде на власт, реално не може да се очекува и со најдобри желби, со најдобри програми таа власт што ќе дојде, дека нема шанса да ги оствари тие ветувања. И заради тоа ние мора да допреме до свеста на секој граѓанин да сите тие понуди што ги даваат политичките партии претенденти за власт, значи, реално ги проценуваат дали се остварливи или не се остварливи. Не само нака голо да се прифати тоа дека овај нуди тоа и утре чим дојди на власт ќе го добијам и како граѓани генерално и како поединци, значи не може да се оствари, а знаеме секогаш ветувањата се многу поголеми од она што реално може да се очекува. Значи, ќе повторам, ние мора да им ставиме до знаење со една широка наша активност
значи на синдикатите, невладините организации, било да се тоа младински и таргетни групи, социјални и така натаму, дека реално треба да се проценува секоја понуда, а не да се прифаѓа таква како што е и да се голтни, да се даде гласот и на еден начин, значи фрлен гласот кога утре ќе се разочарате од тие нови власти кои понудиле многу, а малку реализирале.